Добре дојдовте во новата емисија на Радио ЕСИ. Ова е првата епизода од серијата Луѓе што ја одбележаа Македонија. Денес ќе зборуваме за еден од најголемите херои и визионери на нашата земја, Гоце Делчев. Моето име е Марија и останете со ЕСИ Радио. Неговата посветеност, мудрост и храброст се пример за сите генерации, а неговиот живот ни инспирира да се бориме за правда и слобода. Гоце Делчев е роден во 1872 година во Кукуш. Тој бил член и водач, организатор на борбата за слобода. Борба за слобода на македонскиот народ се неговиот принцип и цел, со почит кон човекот и против насилството врз обичните луѓе. Главна одлика е неговата храброст. Тој учествувал и водел револуционерни акции, планирал стратегии и инспирирал милиони со својот пример. Гоце Делчев загинал храбро во 1903 година кај селото Баница, но неговиот дух и дела остануваат вечни. Познат е неговиот цитат, што сите ние треба да го знаеме. Јас го разбирам светот како поле за културен натпревар меѓу народите. Гоце Делчев не бил само борец, тој бил визионер, стратег, човек со големо срце и ум. Неговата посветеност на слободата и правдата ја прави Македонија горда на својот син. Тој заслужува секоја пофалба, почит и љубов од сите нас. Гоце Делчев не учи дека вистинската храброст е во љубовта кон татковината и во посветеноста кон правдата. Нека неговиот живот, дела и вредности бидат пример и инспирација за сите кои ја сакаат Македонија. Ви благодарам што бевте со мене. Моето име е Марија и ви посакувам убав ден. Останете со ЕСИ Радио.